Со создавањето на Македонската револуционерна организација, МРО, во 1893 година, започнала нова фаза од борбата на македонскиот народ за извојување на своја држава. МРО во сите свои документи, правилникот, статутот и уставот, декларирала дека ќе се бори за создавање на автономна македонска држава, а својата цел се стремела да ја оствари преку неколку начини и методи, од кои вооружената борба имала приоритетно место. Со годините, како што растела и се ширела мрежата на организацијата, се создавале и развивале и вооружените форми на дејствување. МРО првин го создала Четничкиот институт, по кој била и најпрепознатлива кај населението во Македонија. Вклучувањето на Гоце Делчев во редовите на МРО овозможило уште поголемо зацврстување на Четничкиот институт, при што се создавале дури и посебни школи кои работеле на организациско оформување на комитски чети во сите револуционерни окрузи и околии.